Што е дискриминација? Како да ги препознаеш формите на истата? Како да пријавиш дискриминација до комисијата? На овие прашања, случајните минувачи на площадот Магнолија денеска можеа да добијат одговор од страна на членовите на комисијата за спречување и заштита од дискриминација. Целта на овај отворен ден, кој се одржа под мотото «Препознај, пријави, спречи дискриминација», како што рекоа од комисијата, е едукација на граѓаните на темата еднаквост и недискриминација, но и представување на комисијата како тело кое нуди заштита од сите типови на дискриминација. Имаме средба со граѓаните со цел да им објасниме нашата работа, да им ги објасниме правата кои може да ги остварат во комисијата за заштита и спречување од дискриминација, нашите надлежности и можноста како можат да поднесат представка до комисијата за заштита и спречување од дискриминација како тело за еднаквост кое ги штити, кое штити еднаквоста и недискриминацијата во Република Северна Македонија. Наша главна алатка за работа во комисијата за спречување и заштита дискриминација е законот. Во член 2 од Законот за спречување и заштита од дискриминација таксативно е наведено дека комисијата е заштитник на еднаквоста и на дискриминацијата во остварување на човековите права и слободи без разлика на било која припадност, независно од етничката, религиозната, половата или друга припадност. Поднесувањето на пријава и целата постапка пред Комисијата за заштита и спречување од дискриминација граѓаните може да ја добијат бесплатно. Представката може да се поднесе во писмена форма по пошта или во просториите на комисијата, усно и електронски на нивната веб страна. Во представката важно е велат да се наведат личните податоци за физичкото или правното лице кое е дискриминирано, докази кои ги поддржуваат тврдењата. Комисијата ја завршува својата работа по представките во рок од 60 дена. Број на представки е зголемен за на годишно ниво, мислам дека е околу 500 за ова година се очекува да биде, да завршиме, што значи таму еден висок процент е зголемен, неколку пати. Најголемиот дел на представки се во областа работи, работни односи, потоа доаѓаат навреди со содржина предизвикана со компјутерското работење, медиумите и така натаму. Ранливите категории, граѓаните кои ЛГБТ граѓаните, така да од сите области број на представки постојано е во пораст, во зголемување. Доколку е утврдена дискриминација, комисијата ќе препорача начин на кој ќе се отстранат повредите на вашите права. Еден од поважните работи на комисијата е и од кога ќе се донесе мислење, спроведување на тие мислења. Тоа е еден од најтешките делови во нашата работа, затоа што тука буквално нашата работа престанува со носење на мислење. Ни останува уште една алатка, поднесок до прекршочна пријава до надлежниот суд и нашата улога тука запира. Бараме соработка од сите органи во нашата земја, вклучително и медиумите, со нивното новинарско истражување да помогнат во предметите каде што сме утврдили дискриминаторско однесување, да помогнат во делот да се спроведи таа одлука, затоа што преку спроведување на тие мислења ние имаме позитивен ефект во обшеството и ќе докажиме дека одлуките на комисијата се справедливи и се во интерес на граѓаните на нашата земја.
Вакви настани комисијата ќе одржи во повеќе градови од државата со цел да се подигне свеста кај населението дека дискриминацијата е штетна за општеството, но и дека забранета е со закон и не треба да остане непријавена. Важно е, велат, да научиме дека луѓето треба да ги почитуваме онакви какви што се, затоа што сите сме еднакви и имаме исти права.